Мечето се шеташе. Кога помина покрај градината, почна да го каркори стомакот. Колку би сакал да изедам едно јаболко. Само едно. Но не знае како да дојде до јаболката. А и не се осмелува да го праша глувчето. Мечето одлучи тајно да земе едно јаболко. Тоа ја издолжи раката и помисли: „Глувчето нема да забележи ништо. Јас ќе земам само едно јаболко.“ „Еј, како се осмелуваш да крадеш од моите јаболка?“ викна налутено глувчето. Од страв, мечето побледе како поларна мечка. Тоа брзо избега. „Мечето треба да се засрами“, се лутеше глувчето. „Зошто едноставно не ме праша? Со задоволство ќе му дадев од моите јаболка. Но крадење?“ Глувчето почна да ги собира јаболката од дрвото. Мечето толку се засрами што веќе не му се јадеше јаболкото. Тоа со задоволство би го вратило јаболкото на глувчето и би му се извинило. Но само што сакаше да се извини, глувчето падна со скалата директно на мечето. „Оф!“ викна мечето. „Оф!“ викна и глувчето. „Жал ми е, не сакав да те повредам.“ „Ти го враќам твоето јаболко“, рече мечето. „Се извинувам што го зедов без прашање.“ Глувчето ја забележа модринката кај мечето. „Да ти донесам нешто ладно за модринката?“ праша тоа. „Нема потреба. Една таква мала модринка не е ништо за едно мече. Сега ќе ти помогнам да ја наместиш скалата.“ Глувчето се зачуди колку е силно мечето. „Благодарам многу.“ „Одлично“, рече мечето и му помогна на глувчето во собирањето на јаболката. Заедно е поинтересно. Корпата набргу беше полна. Како благодарност, глувчето сакаше да му подари мед на мечето. Но неговата заштитна облека беше скината. Без заштита, глувчето не се осмелуваше да се приближи кај пчелите. „Јас најдобро можам да се снајдам со пчелите“, викна мечето. „Ако имаш благ сируп, можам да ги привлечам пчелите и да ги одвојам од корпите. Тогаш ќе можеш слободно да го собереш медот.“ „Ова беше забавно“, помисли глувчето. „Ако не беше тука мечето, што ќе правев?“ Глувчето го покани мечето на вечера. Како десерт имаше компот од јаболка, прелиен со мед. Вечера со двајца е многу поинтересна отколку сам. „Ако сакаш, јас можам пак да дојдам на гости“, рече мечето. „Тоа би било прекрасно“, се израдува глувчето.